на наше задоволство имаме голема чест да денеска ни биде ценетата делегација од Црна Гора во посета, начело со градоначалникот Џурич и амбасадорот на Црна Гора, како и неговите први соработници, представници на Советот од Белополје и соработниците во општина Белополје. Како што знаат граѓаните на Струмица, ова е веќе возвратна посета. Ние имавме чест прво да ја посетиме Белополје и да ги постигнеме првите темели на оваа соработка. Денеска со оваа возвратна посета го потпишавме веќе протоколот за соработка, кој што искрено се надеваме и дека ќе донесе голем благодет на граѓаните и од Струмица и од Белополје, но генерално и на граѓаните на Македонија и Црна Гора. Оваа прекрасна иницијатива која што ја започна амбасадорот на Црна Гора во Македонија под негово раководство, на кое што се приклучи нашиот амбасадор во Црна Гора, беше да токму овие два града, многу слични по многу работи и по големината, и како погранични општини, и со одлични перспективи, две општини кои што важат за едни подобрите во своите држави во кои што функционираме, навистина може да бидат силна можност за уште поголем потенцијал на соработка помеѓу овие два наши блиски народи. Се надевам дека тој потенцијал прво ќе биде изразен на економски план, инвестиции наши во Црна Гора, црногорски инвестиции овде во Струмица, во разноликоста на дејностите кои што ги имаме, а секако ако тоа го оствариме, знаеме дека другите соработки се многу полесни и заради близината која што имаме, и заради близината на народите кои што постојат уште од време на бившиот систем, наш заеднички, а тоа се спортот и културата, и во делот на образованието, и сите други надлежности на соработка. Веќе има огромен број на компании кои што соработуваат со црногорски компании, има црногорски компании кои што соработуваат со македонски, меѓу другите и со струмички компании. Тоа се одлични основи за да таа соработка во иднина само расте. Јас сум среќен заради тоа што оваа соработка веќе е прерасната во пријателство, кое што може да биде само плюс исчекор за уште поголеми успеси. Dakle, zahvalim i da izrazim svoje zadovoljstvo što smo bili uopšte u mogućnosti da dođemo u susret sa jednom ovako uspješnom lokalnom upravom, moram reći, sa jednom opštinom koja je, kako ste čuli od vašeg gradonačelnika, po mnogo čemu slična sa našom opštinom i po poziciji koju imamo u svojim prijateljskim državama. Kako također gradonačelnik reče, to prijateljstvo samo može pomoći da i poslovni dio ove priče bude uspješan u bliskoj budućnosti. Nadamo se, dakle, dva prijateljska naroda i potpisivanje ovog sporazuma će učvrstiti naše odnose. Smatramo da smo na tragu da pronađemo mnoge zajedničke tačke i mnoge zajedničke projekte od kojih će korist imati i građani Strumice i građani opštine Bijelo-Polje. Sličnosti koje se ogledaju u tome što smo pogranične opštine sa velikim poljoprivrednim potencijalima, sa zajedničkim tačkama interesovanja, nadam se i sa skoro identičnim putem integracija sa Evropskom unijom. Računamo da će Makedonija uskoro imati status koji ima i naša zemlja, te da će ta iskustva i razmjena tih iskustava i danas i u narednom periodu doprinijeti da ostvarimo mnoge zajedničke projekte, nove investicije, jer sam već rekao da su sličnosti velike i da ćemo mi kao ljudi koji u ovom trenutku predstavljamo naše gradove uspjeti da te tačke eksponiramo na pravi način i da prezentiramo onim ljudima koji će na kraju i dovesti do toga da poslovi budu sklopljeni na zadovoljstvo svih naših građana. Prvo želim da čestitam gradonačelniku Bijelog Polja i gradonačelniku Strumice i njihovim saradnicima na potpisanom sporazumu o saradnji između dvije opštine. Vjerujem da je ovo važan dan za opštinu Bijelo Polje i za opštinu Strumica, jer su dva gradonačelnika u ime građana iz te dvije opštine potpisali jedan sporazum koji ih obavezuje na malo specifičnije i malo bolje odnose saradnje nego što su oni do sada bili na globalnom nivou ili uopšte. Ovo je samo dokaz da se i na nivou lokalnih zajednica mogu uspostavljati dobri odnosi i uspostavljati dobra saradnja koja samo još može više da produbi ili da poveća saradnju koja postoji između Crne Gore i Makedonije kao dvije države i dvije prijateljske zemlje. Mislim da dvije ambasade koje su koordinirale ove aktivnosti oko potpisivanja sporazuma
su napravile dobar izbor. Lično bih bio veoma zadovoljan i srećan sa mojim kolegom gospodinom Aleksandrom Vasiljevskim da ova saradnja bude uspješna i da se uskoro dvije opštine mogu pohvaliti nekim zajedničkim projektima i da na nivou država mogu da pokažu kako se može dobro funkcionisati i kako se mogu ljudi sa ovih regija dobro organizovati. Otvoreno tržište kako u Crnoj Gori, tako i u Makedoniji sigurno je dobra osnova da biznismeni i poslovni ljudi iz dvije opštine nađu svoje mjesto u saradnji u poslovima koja su to sada moguća i kako bi to rekli ekonomisti, kako je sada to konjunkturno ili slučajno povoljno. Ono što svakako treba istaći kao prioritet to je da dvije opštine treba da rade i da mijenjaju iskustva na stvaranju uslova za povlačenje sredstava iz IPA, sredstava Evropske unije. Tu je malo bilo polje ili Crna Gora u boljoj poziciji zato što Crna Gora ima već datum za počinjanje pregovora sa Evropskom unijom, a mi od svega srca želimo da Makedonija sad na decembarskom zasjedanju Evropskog savjeta dobije isti taj status i onda bi sigurno iskustva između dvije države, između dvije opštine bila itekako dragocena da se ta sredstva iskoriste za bolji život građana i u jednoj i u drugoj opštini. Hvala lijepo. Ono što je značajno treba da знаете и не сакаме да остане во тајна е тоа што амбасадорот Мрдовиќ е по потекло од Биело поле, але амбасадорот Василевски кој што е во Црна Гора е од наше Габрово, Струмичко. Тоа е случајно. И тоа е само случајност, дефинитивно, но сите сличности кои што постојат помеѓу двете општини се главната причина за оваа соработка која што е воспоставена веќе.